Добре дојдовте на YouTube каналот Discover Macedоnia. Денес патот не однесе во Западна Македонија, во селото Коджаджик, во посета на семејната куќа на Кемал Мустафа Ататурк, таткото на модерна Турција. Кlikнете subscribe и notification и уживајте во убавините на Македонија. Минувајќи покрај Дебарското езеро, па низ градот Дебар, возејќи по тесен планински пат кон центар Жупа, продолживме кон планинското село Коджаджик. Прекрасна природа секаде околу нас, чист планински воздух, а целта ни беше посета на куќата на Алириза Ефенди, таткото на Мустафа Кемал Ататурк. На височина над селото, на карпест и стрмен терен, со поглед кон остатоците од тврдината Коджаджик, подалеку од другите селски куќи, пред нас се појави спомен куќата Меморијален центар Коджаджик. Пред амфитеатарот, високо на јарболи се веат знамињата на двете пријателски држави, турското и македонското знаме. Кемал Ататурк, турски офицер, револуционер и државник, основач на Турската република како и нејзин прв председател, на која позиција останал се до неговата смрт. Познат е како најголем турски реформатор, државник и водач, татко на нова и модерна Турција. Како мощен способен воен офицер ја предводел младотурската револуција во турската војна за независност. Кемал Ататурк бил економски, политички и културен реформатор во турската држава, трансформирајќи го старото Отоманско царство во современа, демократска и секуларна држава. Помалата куќа е роднинска, во која на долниот спрат некогаш се чувала стоката и орудијата за преработка на млекото. Горниот спрат служил за живот на роднините на Ататурк. Убаво уредени селски соби на блиските луѓе на Кемал. Веднаш до малата се наоѓа големата семејна куќа во која живеел Алириза Ефенди со својата фамилија. Во склоп на куќата се наоѓаат неколку восочни фигури, во кои се пресликани ликовите на семејството Ататурк. Убава детска соба, во која безгрижно играат и растат децата, во топлиот родителски дом. Гостинска соба со мангал во средината, каде покрај топол жар домаќините и гостите му абетеле за секојдневието и обврските. Прекрасно извајани фигури на родителите на Кемал во домашна атмосфера, со филџан турско кафе во топол семеен амбиент. Восочна фигура на младиот војник Мустафа Кемал Ататурк, кој за време на своето школување во воената школа во Битола, ја посетил семејната куќа во Коджаджик. Најдобар кадет во својата класа, облечен во воен шинел, воена униформа, во посета на татковата куќа. На најгорниот спрат е собата на дедото на Кемал, Ахмед Ефенди.
Преубава восочна фигура која како жив го доловува ликот на дедото Ахмет, кој како стар мудрец го чита светото писмо на Куранот. Меморијалниот комплекс е изграден врз темелите на старата куќа на семејството Ататурк, изграден од Министерството за култура и Турската агенција за меѓународна соработка и координација ТИКА. Музејот е отворен на 19 мај 2014 година со меѓудржавна свечена церемонија. Грандиозноста на целиот комплекс е заокружен со впечатливиот камен амфитеатар, во кој често се држат говори за големината на Ататурк и неговото значење на овие наши балкански простори. На овие наши македонски простори живееле и твореле многу напредни луѓе, револуционери и дејци, кои со своето делување се бореле за подобар и посреќен живот на своите народи. Нам ни представува посебна чест што големиот државник, револуционер и визионер, таткото на модерна Турција, Мустафа Кемал Ататурк, живеел и оставил трага и на тлото на Македонија, борејќи се за поубав и подобар живот на сите народи на Балканот. Довидување до следното видео, а дотогаш уживајте во нашите претходни видеа.